затоа што за секоја работа во животот треба најмалку двајца. Потоа премиерот изјави дека работните групи не се спротивставени страни, туку партнери во владата и дека се приближуваат кон решение во рамки на Уставот и меѓународните стандарди. Па затоа што ние не се договараме, ние не преговараме. Дали ви понудија Ние сме владини партнери и ние разговараме за секоја тема. Ако ме прашувате дали владините партнери разговараа, тогаш ќе ви одговорам да, разговаравме. Ние не преговараме меѓу себе за да имаме едните или другите позиции, па сега треба да се приближуваме. Но ако беше формулирано прашањето дали разговаравте, еве ќе ви дадам одговор. Да, разговаравме во текот на вчерашниот ден и мислам дека конвергираме кон решение кое што е согласно Уставот и меѓународните стандарди. Првиот вицепремиер Беким Сали даде повеќе детали, велејќи дека состанокот на работните групи бил финален меѓу експертите и политичките актери. Тој нагласи дека финалниот нацрт ќе оди во владина процедура, а студентите ќе бидат информирани дури по усвојувањето во собранието. Tani kështu, domethënë, ne jemi politikanë dhe për të zgjidhur problemet e studentëve merremi me ekspertë të çështjeve të caktuara, qofshin ato ekonomike, juridike, kështu me radhë. Studentët do të jenë të informuar në momentin kur do të kryhet, për arsye se ekspertët e kryen pjesën e tyre të propozimeve, pjesa politike do të sjellë konsensus dhe marrëveshje politike dhe pastaj e gjithë kjo do të kalojë përmes deputetëve në parlament. Në momentin që kalon në parlament, do të njoftohen edhe studentët cili është teksti final me të cilin ata do të mund ta marrin provimin e jurisprudencës në të ardhmen. Оваа ситуација и понатаму предизвикува незадоволство кај студентите по право, кои се против предлогот на власта за, како што велат, полурешение според кое теоретскиот дел од испитот би се полагал на албански јазик, додека практичниот дел би бил на македонски јазик во период од 1 до 2 години, додека студентите не се оспособат за работа во правни канцеларии, нотарии или државни институции. Студентите најавуваат нови протести, доколку конечното решение не биде целосно прифатливо.